Здраво, јас сум Џани, јас ќе ви покажам како да претворите вашиот ефтин Bluetooth гаджет за автомобил во корисно Bluetooth средство за домашна употреба. Односно како да го приклучите гаджетот, кој што кошта помалку од 5 долари, со вашиот систем за домашна употреба. Како што можете да видите, гаджетот го имам купено од AliExpress пред повеќе од година и половина, истиот ме чинеше 4 долари и 30 центи со испорака. Гаджетот го имам приклучено со електрично полнење, со стар полнеч за мобилен телефон, односно адаптер. Истиот е приклучен со таблетот, со мојот таблет, преку Bluetooth конекција и емитува одредена FM фреквенција која што ја имам на мојот радиоприемник, а ќе можете да видите резултатите сега. Следно нешто што треба да направите е да го поврзете вашиот Bluetooth гаджет со вашиот смартфон или таблет, како во мојот случај. Како што може да видите, кај мене е поврзано, беше Bluetooth Car, сега е во Bluetooth Home применувано и само медиумите, значи медиумското аудио без повикот, доколку бидејќи овој таблет има и SIM картичка. Откако ќе го поврзете, ја бирате фреквенцијата на гаджетот и ја подесувате истата фреквенција со вашиот радиоприемник или surround систем. Ќе се изненадите од резултатите, се надевам дека ќе ви се допадне. Доколку ви се допадна тоа што го видовте, можете да посетите мојата блог страна, како и да ме следите на Facebook, Twitter, Instagram и секако на YouTube.